Идејата да се приклучиме годинава во иницијативата за потпишување на оваа декларација произлегува од сѐ почестата пракса која во предизбори и за време на изборните кампањи добива на интензитет, а тоа е злоупотреба на веќе постоечки предрасуди кон жените и во име на некаков наводен хумор со цел да се дисквалификува или омаловажи политичкиот противник, станува сѐ почеста појава и она што е забележително е дека станува и пософистицирана. Значи, немаме толку, можеби, некогаш да, кон жените и експлицитен говор на омраза, меѓутоа почесто се користи оној стереотипизирачки говор кој би требало на политичкиот противник да му припише некакви помалку вредни женски атрибути и на тој начин да се делегитимира. Она што за нас е важно, исто така како организација која работи на правата на жените и на родовата еднаквост, е да се спротивставиме и на хомофобијата, бидејќи не можеме да зборуваме за жени генерално, туку и за жени кои општеството ги перцепира и како помалку жени, така да речам, бидејќи не може да се очекува од политичките субјекти кои имаат и тоа како влијание врз, не само врз своето членство и симпатизерите, но и пошироката јавност. Значи, за нив е недозволиво да употребуваат такви алатки во политичките пресметки.